Околу 40 штипјани дневно на место во банка сметките за вода ги плаќаат електронски. Ваква можност од неодамна им пружи јавното предпријатие ИСЕР, кое постојано работи на олеснување во корист на граѓаните. Електронското плаќање оди на тој начин што преку нашата веб страна epaisar.com.mk корисникот има своја корисничко име и корисничка лозинка која гледа на сметката. Влегува во програмот, ги гледа сите негови сметки и електронски плаќа со кредитна или дебитна картичка. Сепак сите кои доверба во интернет плаќањето немаат, парите за вода ќе можат да ги дадат и во новиот наплатен центар, лоциран во близина на спортскиот терен Джексон. Со така овде ќе се изготвуваат и сите сметки за физичките и правните лица во општина Штип. Овде ќе можат граѓаните да дојдат во секое време да ги проверат своите сметки. Овде исто така раководител на наплатна служба ќе биде во секое време, може да поразговараат со него со било какви проблеми имаат околу наплатата. Овој наплатен центар е опремен со видео надзор, сега ќе се постави клима, значи комплетно е поставен нов ламинатен под, комплетно е поставен нов излог. Вецињата е изреновирани, така да ние одиме напред како предпријатие. Досега ИСЕР направи многу за граѓаните, па тие на предпријатието му враќаат со иста мера. Наплатата оди доста добро, имаме околу 87% наплата, што е релативно добро. Граѓаните веќе сватија дека треба редовно да си ги плаќаат своите сметки и за да не може да дојде до исклучување. Освен овој, наскоро ќе биде реновиран и наплатниот центар на ИСЕР во населбата Сењак, а истаков ќе се отвори во реновираните дуќани на градскиот пазар.